Бројот на заразени и хоспитализирани ковид пациенти во општините од истокот држи статус кво, ама на високо ниво. Имено во болницата во Штип има слободни од 4 до 5 кревети во изминатите неколку денови во континуитет. И покрај фактот дека во последните 24 часа нема новопримени пациенти, а испишани се двајца, сепак бројката на хоспитализирани е висока. Впрочем, на болничко лекување се 63 пациенти, од кои 56 на инфективното оделение и 7 на кожното, а на дневна амбуланта се 8 лица. 68% од хоспитализираните имаат потреба од кислородна подршка, односно 43 пациенти се приклучени на апарати за дишење, а 18 лица се вакцинирани. Во последното денонокие битката со невидливиот непријател ја изгубило едно лице, а слободни се 7 кревети за ковид пациентите, од кои 4 на инфективното оделение и 3 на кожното, информираше портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. И во Кочанската болница забележан е благ пораст на бројот на хоспитализирани пациенти, односно на болничко лекување на интерното оделение се 18 лица, вакцинирани се 4, а исто толку се на кислородна подршка. Во последните 24 часа новопримени се 3 лица, а испишано само едно. Слободни се 9 кревети, информираат од Кочанската болница. Во општините од истокот моментално активни се 829 ковид случаи, од кои најмногу во Штип 257 и во Кочани 233. Троцифрена е бројката на активни случаи во Делчево, односно активни се 108 ковид случаи. Во останатите општини од истокот бројката е двоцифрена, освен во Пехчево, каде има само 3 активни ковид случаи. Според информација од Министерството за здравство, заклучно со вчера, во земјата се направени вкупно 1.418.655 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 207.998. Бројот на оздравени пациенти е 192.370, починати се 7.294 лица, а бројот на активни случаи изнесува 8.334.